Благодарам, подпредседателке. Колега Минчев, нямаше да вземам сбор, но ако го рековте за анекс, само да ви подсетам дека во Струмица за главниот площад има подпишено три анекси. Ако го рековте за Социал-демократскиот сојуз, само јас ке ви подсетам во ваше време, бидејќи дојдем како стопанственик, седеле контингенти, а тогаш тие контингенти вие ги наплакевте со огромни сума на пари. Е, вие тоа ми го објаснете. Јас како приватен стопанственик аплицирам за добивање на контингент на сурово масло, како производител, јас не го добивам, а го добива фирма Телефон. Некој си ЕНЕ. И потоа дојга и ми кажува, господине Пишев, ако сакате контингент, ебе ми го, ама ќе мора да платите. Благодарам.